Започнуваме со регионалните вести. Ова се настаните на денот. Гостивар синоќа беше обвиен во чат и непријатна миризба од пожар на Русино. Од 343 заболени со COVID-19 и повеќе од 700 во самоизолација, само 69 се пријавиле за гласање. Пишувањето графити со вулгарна и навредлива содржина се казнува со 1500 до 2000 евра. Гостивар синоќа беше обвиен во чат и непријатна миризба од пожар на Русино. Депонијата се уште гори, состојбата станува алармантна. Градоначалникот Таравари вели дека палењето е намерно, а општината нема ингеренции на депонијата. Граѓаните најавуваат блокада после избори. Состојбата со депонијата Русино каде изминатите месеци отпадот често гори, вчера вечер ескалираше. Гостивар се загуши во чат и смрдеа. Граѓаните преку социјалните мрежи револтирано реагираа. Алармантноста ја потврдија и мерните станици за квалитет на воздухот, кои покажаа енормни вредности на загадување. Воздухот не се расчисти ниту преку денов. На Гостивар му се случува еколошка катастрофа. Граѓанската иницијатива Стоп Русино, чист воздух за Гостивар, најавува повеќе дневно блокирање на патот кој води до депонијата, привремено да се оневозможи транспортот на ѓубре, како и во знак на предупредување дека граѓаните го загубија трпението и бараат најитно решавање на проблемот. Значи, ние како граѓанска иницијатива Стоп Русино планираме после изборите веднаш да пристапиме кон блокажа на депонијата Русино, затоа што таа е прогласена за нелегална страна на општината. Државата, како што гледате и сами, не реагират, така да ние како граѓани мораме сами да преземеме. Нашиот следен чекор е блокажа на Русино и тоа ќе биде 10-дневна блокажа. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари денес излезе со објаснување, покажувајќи и документ дека општината нема ингеренции врз депонијата. Ја повика владата или да преземе мерки, или да ги врати ингеренциите. Јас би ги повикал Министерството и владата или да преземаат мерки што треба, или да ги вратат ингеренциите на општината. Значи, нашите ингеренции се одземени од пред 2,5 години. Јас не сакам овој период на избори да го искористам за да наштетам на некого. Меѓутоа, еве јавно кажувам дека со сите невладини организации, веднаш после изборите, од 16, јас ќе бидам прв кој што ќе протестира, ако треба и пред владата, и пред депонијата. Запалењето на отпадот рече дека е намерно со политичка заднина. И не може да биде коинцидентално баш еден ден пред Бајрам, или секогаш кога се случува нешто битно во градот, да се подметуваат пожари, и сега е 5-6 дена пред гласање, се подметува пожар, и ги молам и членовите на другите партии да не злоупотребуваат здравието на граѓаните за политички поени. Не добиваат со тоа, само губат от това, бидејќи граѓаните не знаат и нас и нив. На гаснење на пожарот синоќа интервенирала и против пожарната единица и екипи на комуналец, а од денес ке се вклучи и дирекцијата за заштита и спасување. Обезбедувањето на депонијата според најавите ке се засилува со 100 надзорни камери. Во последните 24 часа се регистрирани 168 нови случаи на заболени од COVID-19. Во Тетово се 26, додека во Гостивар 8. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 70 оздравени пациенти, од кои 18 од Тетово и еден од Гостивар. Починати се 3 лица, двајца пациенти од Скопје и еден од Гостивар. Синоќа на полноќ истече рокот за пријавување за гласање на лицата заболени со COVID-19 и оние во самоизолација. Интересот е мал, соопштија од Обштинската изборна комисија. Пријавени се само 69 лица. Слаба заинтересираност за гласање на COVID-диагностицираните и лицата во самоизолација во Тетово. Од 343 активни случаи заболени со COVID-19 и повеќе од 700 во самоизолација, само 69 вкупно се пријавиле до Државната изборна комисија. Но и оваа бројка, велат оттаму, е најголема споредбено со другите градови. До Обштинската изборна комисија, преку полномошник, доставени се 23 барања за COVID или самоизолација,
и 46 барања се доставени преку онлайн страницата на Државната изборна комисија, или се вкупно 69 лица позитивни или се во самоизолација на COVID-19 или самоизолација. Поделеност за денот на гласањето и меѓу тетовци, некои се плашат и нема да гласат. Други пак, специјално за изборите, дошли од странство. Ќе се излеземе да гласаме, тоа е мора, но, мора да излеземе, али се плашимо, зел маски не држи никој. Ја не знам како е, зашто, како закон. Законот е закон. Ја работим во Швајцарска, вчера сум дошел и тамо, тамо ако каже некој вако и готово, тоа е видно, овде не, видиш, нема никој маска, само ја и ти. Рековте од Швајцарија, дојдени сте за да гласате? Да. Не мислим да гласам. Нема да гласате, зошто? Зошто се плаши? Ќе излеземо, сигурно. Тоа е обавеза да излеземо, ама за кого ќе гласам, тоа е друго. Во меѓувреме, бројот на заразени во Тетово и натаму е загрижувачки и константно расте. Денеска се регистрирани нови 26 случаи. Докажавме дека можеме за само 2,5 години успеавме да ја внесеме државата во НАТО. Ќе ги започнеме преговорите со Европската Унија. А можеме уште повеќе, заедно со Движењето Беса и останатите политички партии од нашата коалиција. Истакна Зоран Заев на заедничката пресконференција, која со Билјалка Сами ја одржа во Тетово. Денес ние сме 30-та земја членка на НАТО. На иста маса со најмокрите, најсилните и најразвиените земји. Денес нашите граници се обезбедени, нашиот мир е загарантиран. Денес Северна Македонија е пред почеток на процесот на преговори со Европската Унија, кој што наскоро ги отвара и поглавијата и фондовите. Сето ова го остваривме, зачувувајќи го македонскиот идентитет, важен за нас македонците. Благодарни сме и на албанците, и на ромите, и на србите, и на власите, и на турците, и на бошњаците, и на сите помалку бројни етнички заедници за солидарноста која што има во решавање на ова за нас многу важно прашање како македонци. Како предводник на најголемата мултиетничка коалиција во државата, горди сме што успеавме заедно. Македонците, албанците, србите, турците, ромите, власите, бошњаците, сите. Почитувани граѓани, речи си три децении нашата држава споро чекореше кон интеграцијата во Европската Унија и НАТО. Наша цел поставена уште од денот на независноста на Републиката. 11 години со ВМРО-ДПМН тоа беше невозможна мисија. Наместо интеграција имавме изолација. Наместо напредок имавме режим, етнички тензии и поделби. Ние за само 3 години покажавме дека можеме. Културата е многу значаен фактор за идентитетот и развојот на секоја држава. ВМРО-ДПМН во програмата Обнова има посветено доста труд и време токму за културата. Изјави денес од гостивар, носителот на листата од коалицијата Обнова на Македонија Дафина Стојановска. Носителката на листата во 6-та изборна единица од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН е Дафина Стојановска. Денешното обраќање во рамки на предизборната кампања го направи од гостивар и стави акцент на приоритетите во културата. Од Националната установа за култура во Гостивар денес истакнувам дека културата е многу значаен фактор за идентитетот и развојот на секоја држава. ВМРО-ДПМН е во програмата Обнова има посветено доста труд и време токму за културата. Наши културни приоритети се културниот идентитет, културното наследство, културните работници, културните и креативните индустрии, меѓународната културна соработка и секако инфраструктурата во културата 2020-2030 година. Исто така, од акцизите за нафта и нафтени деривати кои што Социјалдемократскиот сојуз за време на 3 годишно владење ги покачи дури 2 пати, владата на ВМРО-ДПМН ќе издвојува денар за спортот и денар за културата, што ќе значи многу за овие две гранки преку што ќе дојдеме до обнова на Македонија. Затоа, на 15 јули, заокружете го бројот 14,
за да има повеќе за секого, но и повеќе за културата во Македонија. Стојановска вчера попладне оствари средба со здравствени работници во Гостивар, по која изјави дека медицинарите немале доволно заштитна опрема и дека доколку не се чуваат според сите протоколи, Гостивар ќе се соочи со дефицит од лекари во моменти кога треба да се води битка со коронавирусот. Според неа, ваквите проблеми се последица на лошото владење и погрешни стратегии на Министерството за здравство. Стојановска пред Гостиварци, заедно со председателот на Комисијата за економија Дарко Лазаров, промовираше дел од проектот «Обнова на Македонија». Демократската партија на албанците вчера со предизборни активности во гостиварските села. Лидерот на Демократската партија на албанците Мендух Тачи, заедно со кандидатите за пратеници, вчера беше на средба со граѓани во неколку гостиварски села, Форино, Балиндо, Дебреше, Равен, Вруток и Речане, а во Чегране одржа предизборен митинг. Од овие села Тачи упати повеќе пораки. Ни треба лидер кој зазема позиција во владата. Буџетските средства треба брзо да се канализираат во развој на инфраструктурата, училишните градби и така натаму. Се обидовме да направиме нашата платформа што е можно поедноставна, така што таа ќе биде што е можно појасна за луѓето. Дефинитивно е необходна нашата земја да процесуира консензуална демократија. На семејствата кои немаат вработен или немаат приход, со доаѓањето на ДПА во владата, ќе им биде обезбедена финансиска помош. Пандемијата е уништи нашата економија. ДПА има конкретен и рок и план за опоравување. Треба да им кажеме на луѓето дека ова е момент кога треба да се поддржи ДПА. Колку поголема поддршка за ДПА, толку полесно ќе треба да ги постигнеме заедничките цели. ДУИ мора да доди во позиција, но ова не е вистинската победа ако ДПА не победи. Тачи средби со граѓани оствари во населбата Тетекс 2 во Тетово. Депонијата во Русино, недостигот на спортски сали и немањето услови за развој на спортот, партиските вработувања и криминалот. Ова се основните проблеми на чие решавање, како што велат, ќе се фокусира политичката партија Демократи. Тие потенцираат дека нивната програма нуди ревизија на сите институции во земјава и истакнуваат дека ќе работат во полза на функционална држава. Почитувани сограѓани, се наоѓаме на само неколку дена до 15-ти, кога ќе треба сите до еден да излеземе и да гласаме. Ова е последна шанса, немаме веќе време за повторни грешки. Ние веќе не смееме да гласаме за СДСМ, ДПМН, ДУИ и нивните преврзоци. Тие го кажаа своето. Нема понуда од стари политичари. Гледајте што се случува со нас. Југохром, Тетекс, Неметали, медицинска пластика, Шик и Елак и ред други, сите до еден гиганти, 30.000 вработени, кои што од овие фирми ги хранеа своите семејства. На сите овие фабрики стојат големи катинци на капиите, додека нашите деца се побели од свет. Гледајте ги препокувањата на овие две партии, кажуваат едните за другите, кој колку милиони украл и ништо, никој не одговарал, никој не е притворен. Се додека имаме партизирано судство, вака ќе биде и ќе ронеме, како држава, ќе тонеме се додека еден ден ќе не нема нас. Демократи ќе забранат партиски вработувања. Демократи ќе дозволи само професионалци да ја водат државата и народот да управува со својата држава. Од 91-ва до денот кога демократи ќе дојдат да менаджираат со државата, не да владеат, ќе извршат ревизија во сите институции во државата. Почитувани пријатели, реден број 2 не е само бројка. Бројот 2 е за еднината. Бројот 2 е за Македонија. Затоа, заокружете го бројот 2 и дадете го својот глас за демократи. А давајќи го гласот за демократи, вие го давате гласот за еднината, за своите деца и за посигурна и побогата Македонија. Доста е. Демократи ви ја подаваат раката за спас. Немојте потоа да кажете дека не сте имале за кого да гласате. Интегра Македонска конзервативна партија во Гостивар на Собир ја презентираше својата изборна програма, како и кандидатите за пратеници во шестата изборна единица. Две политички гарнитури, ДПН и СДС, едноставно владеа со лага и со фата моргана. Народот е
со изгубена надеж, ја изгуби на смевката од лицата, изгуби радост од срцата, нема надеж и перспектива за нашите млади. Заминаа по белиот свет, едноставно нема никаква перспектива отворена во сиви овие изминати 30 години. Интегра доаѓа на политичката сцена со моќна политичка визија, со моќна реторика, да испратиме во историја се што ни направило стрес во нашиот живот. Македонскиот народ има право. Интегра го услуша гласот на обичниот народ и наоѓа решенија за сите проблеми и неправди со кои нашите граѓани се соочуваат во секојдневното живење. Пишувањето графити со вулгарна и навредлива содржина е спротивно на Законот за јавна чистота. Од СВР Тетово со апел до граѓаните да се воздржат од вакви активности, бидејќи казните се од 1500 до 2000 евра. Деновиве во Тетово, Гостивар и во други места на подрачјето се пријавуваат испишани графити на различни објекти, најчесто со политички, меѓуетнички и други пораки. Испишувањето обично се случува во доцните вечерни часови на трафостаници, надвозници, мостови и други јавни објекти или на деловни згради, спомен обележија и слично. Оттаму секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш подсетува дека пишувањето графити, особено графити со вулгарна и навредлива содржина на јавни места и објекти, е спротивно и на Законот за јавна чистота, како и самоволното лепење или кинење на плакати, појави кои понатаму се присутни на ова подрачје. Покрај тоа, зависно од видот и обемот на оштетување, тоа представува и прекршок против јавниот ред и мир, за кој е предвидена глоба од 1500 до 2000 евра во динарска противредност. Доколку графитите, односно пораките, предизвикуваат национална, расна или верска омраза и потикнуваат раздор и нетрпеливост, нивните пишувачи ќе се соочат и со кривична одговорност, член 319 од Кривичниот законик. Поради ова, секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните да се воздржат од пишување графити и оштетување на јавните објекти, како и на културните и историските споменици, затоа што на тој начин не само што причинуваат одредена материјална штета, туку можат да предизвикаат и други несакани појави. Следуваат деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера вечер во 22 часот и 45 минути во СВР Тетово било пријавено дека избувнал пожар во гостиварската времена депонија Русино, кој според кажувањето на вработениот во обезбедувањето, пожарот избувнал на три места околу 13 часот. Извршене увити се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера околу 14 часот и 20 минути 50-годишникот тетовско Теново во СВР Тетово пријавил дека избувнал пожар во местноста Леска, со кој биле зафатени сува трева и разновидни отпадоци. Со интервенција на Тетовската територијална противпожарна единица и повеќе граѓани, пожарот бил локализиран и спречено е негово проширување на околните ниви со житни култури. Се расчистува случајот. Ноќеска околу 5 часот, 35-годишна гостиварка под дејство на алкохол го нарушила јавниот трети мир во гостиварскиот ургентен центар на општата болница Ферид Мурат. Против неа ќе биде изготвен соодветен поднесок. Вчера околу 10 часот и 45 минути на крстосницата на улиците Благоја Тоска и 29 ноември во Тетово, непознато возило удрило во 18-годишен пешак од Тетово, пошто го напуштило местото. Повредениот пешак пренесен е и задржан за лекување во Тетовската клиничка болница. На местото на несреќата увид извршила екипа од секторот за внатрешни работи Тетово. Во Средното техничко училиште во Гостивар денес се организираше свечено доделување на дипломите за матурантите. Пред се поздрав до сите матуранти, нивни роднини гости, колеги. Драги матуранти, со сигурност можам да кажам дека спомените кои ќе ги носите од средношколските денови, секогаш ќе станат со вас како едни од најубавите. Но пред вас се студентските денови, професионалните активности, формирање на семејството и сите предизвици и радости кои го сочинуваат животниот пат. Јас и вашите професори ќе бидеме горди, само ако вие пораснете во вашите сништа, до вашите желби, до вашата голема иднина. Нека ви е среќна матурата. Женската ракометна репрезентација на Македонија во квалификациите за светското првенство во 2021 година ќе игра во група со Литванија, Исланд и Грција.
Македонската женска ракометна репрезентација ги доби противниците во квалификациите за пласман на светското првенство во 2021 година, која ќе се одржи во Шпанија. Нашата репрезентација ќе игра во групата 2, заедно со селекциите на Литванија, Исланд и Грција. Надпреварите од оваа фаза на квалификациите ќе се играат по турнирски систем. Право на организација на турнирот има ракометната федерација на Грција, но доколку тие се одлучат да не бидат домаќини, тогаш Македонија е втора опција. Од Европската ракометна федерација понудени се два термини во кои ќе може да се играат надпреварите, од 27 до 29 ноември или од 4 до 6 декември. По две најдобро пласирани репрезентации од сите пет групи ќе обезбедат пласман во последната фаза од квалификациите за светското првенство, а таму ќе им се приклучат селекциите кои ќе настапат на Европското првенство во декември. Селекторот на македонската репрезентација Симе Симовски е оптимист дека Македонија ќе ја помине групата, но истовремено и предпазлив, бидејќи селекциите во нашата група се донекаде изедначени. Европската ракометна федерација се уште го нема објавено распоредот на надпревари, но тоа ќе се случи во најкус можен рок. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.